Германци направија неверојатна музичка револуција на домашен терен и тоа во моментите кога никој не веруваше во нив. Беа истрени во намерата да биде препознаен нивниот талент. За веќе години подоцна можеме слободно да кажеме дека го држат врвот на македонската музичка сцена. Два Бона подготвуваат нов албум кој треба да излезе многу наскоро. Па Бекстејдж успеа да ги изнесе од студио и да поразговара со нив. Момци, најпрво ви благодарам што прифативте поканата да бидете повторно дел од Бекстејдж. Никако долго време се договаравме за ова интервју. Многу ми е драго што токму денес ќе го реализирам истото. Обично секој интервју го почнувам со прашањето како сте, па така ќе ве прашам како сте. Добро сме, фала на прашање. Се надевам дека си добро и ти. Се малку сме тмурни пошто ни врне, ама ќе пройде. И фала ви на поканата. Ако некој работеше во последно време, тоа сте вие. Постојано бевте затворени во студио и снимавте спотови, извадевте неколку нови песни, фантастични видеозаписи. Како сте задоволни од сетото? Па, реално работевме едно две години добри на нови песни и го правиме можеби најголемиот проект за нас до сега, 9 спота, албум со 9 спота, 9 песни, што треба да искочат од прилика до мај сите. Презадоволни сме и први за нас лично сме презадоволни за тоа што направивме никој што не го направил тоа до сега на овие простори кај нас. Реално е голем залак 9 спотови да извадиш за 3 месеци, таа да му даја. 3 до 4. Да, и поради тоа, ја духовно сум презадоволен, резултатите ќе си дојдат и идат, затоа што на премногу краток период ги вадиме нели песните, на секој втори, 22 од месецот, тоа се 2 спота месечно. За месец и пол 4 спота пуштивме. Да, за месец и пол 4 спота пуштивме, презадоволни сме, пеевме сега пред некој ден, и баш сум среќен што за толку краток период ги научиле песните и ги пеа во диско, така да екстра е супер. Не се како што изгледа. Нова песна дигам нова цена. Не се како што изгледа. Се голем проблем, многу малку треба. А ти збори, збори, збори. Подно се гори, гори, гори. И викам сори, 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 not sorry. Извини. Углавном ова е тоа што го сакаме ние и од таму е цела сила. Не знаеме за друго, искрено не знаеме за друго, тоа го правиме од многу малечки, од осмо одделение, од седмо. И тоа ни исполнува, не би си го замислил животот на друг начин, ја искрено, освен например, не сум лик што сакам многу да шета или не знам што, поубаво ми да сум затворен у студио да работам, тоа ми исполнува и така да тоа е мојот одговор. Добро, доказ за вашиот успех се вашите песни, вашите хитови, вашата популярност, но и покрај сето тоа, се уште постојат коментари од типот дека вие успехот сте го купиле со парите на мами и тато. Како се справувате со тие коментари? Па не знам, буквално никако, све е на игнор. Тие луѓе што не знаат пред да бидеме популярни, знаат точно колку ние сме немале у свари. Не е дека сме немале за леп, фала на мама и на тато, сум имал секогаш да преживеам и да јадам. Али не сме имале никогаш пари ние за да инвестираме да направиме кариера, пошто да, тоа се големи пари. Но, да кажев дома пред 5 години дете ми пари за спот, ми се сгазе од смејање. Не е така, кој што збора тоа и нема врска, нема нима потреба да се правдаме. Тие што знаат, знаат. Имаме, кажем, неколку интервју и неколку наврати дека имаме работено пред ова доста и физичка работа, како местење прозори по згради, не знам, у цвекјара, у насадење цвекиња, се тоа со цел да собереме пари за спот. Точно. И да, и мислам дека последен пат ќе го кажам ова овде и више ја затвараме таа тема, тоа со парите на мама и тато, се глупости, мислам, немам потреба да коментирам. Ти оди, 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 врати се пак, брод си пловио, времето стои од број на назад, извади ги од него овие пороци, овој мрак, теше му среќа, сози и дрога на овој гад. Вашите песни се слушаат во Србија и во Бугарија, навистина се популарни таму. Мислам дека неодамно имавте и концерт во Швајцарија, ако не се лажам, како поминавте таму и каде е подобро да се настапува, на домашен терен или надвор од нашата држава? И дома си е дома, само што како поминува времето сакаш да освојуваш нови терени. Природно. И мислам дека, да, мислам дека тоа е добро на секој артист да му се случи и да го искуси. Затоа и постои Горила ТВ за тие млади артисти утре да го чекорат тој пат уште побезбедно што го чекориме ние. Али еве нека се биде дома, си е домовој. Така.
Така, некако имам чувство дека... Извини, и таму е дома, ако видиш колку македонци имам и селени. Да, точно, да. Ако видиш, таму има македонски народ што е желен за македонска музика, де, зашто таму реално Швейцарија ти дое македонеце, знаеш, за нив е сигурно убаво чувство. Така, ви имаме прашано во едно изминато интервју, ке ве прашаме пак, дали мислите дека тука кај нас повеќе се ценат изведувачите од страна, отколку нашите домашни? Па и да и не, сега зависи за кого како. Ја и униваме докажано дека и со македонска музика се пунат клубови на секаде, така да не знам што да кажам друго, освен дека имаме докажано дека и македонските артисти се ценат. И уште пуниме секаде. Се ценат, покрај тоа што е факт дека изминативе 20 години ние сме отруени со српска музика и турбо фолк. Али еве, ние работиме за да се промени тој шаблон и се мења, реално се мења. За ние 3-4 години се пуштаат македонски песни и диско. Нели имаше пауза од не знам колку години. Нели Марко и Тони Зен. Мислам за овој стил зборам, са не зборам за друг стил. No. Зборам за нашиот стил на музика, стрикно. Така да, после Марко и Тони, Сладкаристика и Тони Зен, спочнава после неколку години да се пушта пак два воната с кои. Некако имам чувство дека ја одбегнувате македонската естрада, не сакате да се појавувате по настани, не сакате да се мишате со други луѓе. Зошто е тоа така? Па, види, јас и он сме позатворени типови за... Кога станува збор за дружење и упознавање нови ликови и све остало, едноставно си го држиме нашиот круг близко до нас, и срекни сме и задоволни сме така. Не дека ние сме одбиле некако дека некого не, дека дружиме, не сакаме. Антонија Гиговска, Тајзи, Сладкар, со продуценти исто како Лазар, се дружиме само што ете можда не сме на тие настани кај што се собира јавните личности. Можда искрено и не сакаме толку да се појавуваме, а искрено не ни викнале толку многу така да. Следно е да го завршим албумот цел, нели, до крај, веќе сме 3 од 9, треба да биде 9 од 9 и се надевам дека до крај на оваа година ќе излезат барем 5-16 спотови заедно со овие 9, нели, нормално. И се надевам дека некој портал ќе му дое памет у глава и ќе шерне и ќе сподели што, да, каква историја за, пишуваме. За 3 месеци 9 спота не се малце, мислам, сварно е потек за бројките си кажуваат колку тоа добро иде и све остало, така да малце чукнете си ја главата. Верувам дека за вашиот успех допрва ќе се зборува. Фала ви ше неш. После болката што му ја нанесе.